Меморандум за соработка со граѓанскиот сектор во општина Делчево потпиша кандидатот за градоначалник од СДСМ Горан Трајковски. Со меморандумот се утврдуваат целите кои ќе бидат дел од програмата на новата локална власт, доколку Трајковски ја добие довербата од граѓаните на претстојните локални избори. Ветувам, значи, отворена и транспарентна соработка со сите граѓански здруженија кои што се на ниво на општина Делчево, поголема соработка во однос на сите човечки ресурси кои што ги поседува локалната самоуправа, за да можат да помогнат, реков, во изготвување на нивните проекти и за финансиска поддршка од европските фондови. На средбата претставници на Делчевскиот граѓански сектор ги истакнаа проблемите во соработката со локалната власт и даваа предлози како потранспарентно да се делат средствата од буџетот на општината предвидени за поддршка на граѓанските организации. Очекуваме поголема транспарентност кон поделбата на средствата од страна на општина Делчево. Очекуваме да бидеме вклучени во соработката, да бидеме консултирани со општина Делчево постојано за сите проекти, за сите работи кои што тие ги нудат со невладиниот сектор и да добиваме поголеми парични средства како помош. Очекуваме поголема транспарентност, очекуваме, значи, посебно транспарентност во трошењето на финансиите, односно средствата. Потоа очекуваме, значи, да има свој, општината да постави свој претставник кој што ќе биде директно за контакт со невладините здруженија и организации во општина Делчево. Во меморандумот е предвидено и да се донесе стратегија на општина Делчево за соработка со граѓанскиот сектор за периодот од 2017 до 2021 година, транспарентен буџет, одделување на буџетските ставки за граѓанските здруженија од спортските клубови и формирање комисија за носење одлуки за правилна распределба на буџетските средства до невладиниот сектор.